убавото и суво време. Има возможни на тетовци масовно, како и секоја година, да се соберат во и околу манастирската црква Свети Атанасий на Балтепе во Тетовското кале и да го прослават зимскиот празник посветен на овој православен свет. На одбележувањето на празникот присуствуваше и председателот на Македонија Ѓорѓе Иванов. Честувањето започна уште утринава, кога протоиереот Дарко Наумовски од Тетовското архиереско наместништво одслужи празнична утрена и божествена литургија, а потоа изврши мал водосвет и ги прережа кумските колачи. Верниците масовно доаѓаат и се уште доаѓаат за да се поклонат пред светителот. И ја користиме оваа прилика во име на неговото високо преосвештенство, митрополитот Тетовско-Гостиварски, господин Јосиф, да го честитаме празникот на сите верници, Свети Атанаси, на оние кои што го честуват како семејна слава, вечна славата да им е, тие кои што го носат името на Свети Атанаси, нека им е вечно името, и да посакаме многу здравје, мир, слога, љубов и благосостојба во нивните благочестиви семејства. За многу години нека ни. Во црквата секоја година има кумови кои ја подготвуваат празничната трпеза. Додека Тетов традиционално со подготвување на скари во близина на манастирската црква го прославуваат овој ден. Народната веселба трае до доцна во денот, без разлика на временските услови. Ја имам 83 години, една година не сум промашил. Денеска се радувам пак што дојдов. Убаво времето, луѓе доста има, годинава, мило ми е тоа. Си доаѓамо секоја година, траамо адет, денеска и времето, убавете народ, еден куп, за убаво нека е со. За целото тоа, ова е прослава на крале, за Атанасија значи многу, се славело со години уназад и ќе се слави, верувам, доста уште повеќе. Тоа значи да се продолжи една долговечна традиција и мислим дека нема, пошто гледам, многу, многу млади. Тоа ќе биде, тоа е знак дека оваа традиција нема да се умре никогаш и нека е денешен на помош за нас што сме овде, за сите македонци и за сите христијани што слават овој ден. Освен на Балтепе, празникот посветен на овој светец во Тетовска се одбележува и во селата Седларце, Брвеница, Требош и Рате, каде исто така има тркви посветени на Свети Атанасий.